Иако далеку, како да сте до мене, не ве познавам, а знам дека делиме иста тајна. Две држави, а едно исто поле, само еден е газдата, стопанот на тоа поле. Тој е Господ. За вас слушнав од Дејани Кико. А како да ве познавам од секогаш? Поздрави од една баба од оваа топла и лична Македонија, до прекрасните Нети Дамјанова, Невена Босилкова, Елионора Недјалкова, Васло Дамјанов и сите оние кои не ги спомнавме, а се наоѓаат во чудесниот свет на билките од убавата и чудесна Бугарија. Но ајде да размислиме подлабоко. Бог создаде се. Тоа е љубов. Ги создаде и билките, не создаде и нас. Несебично не засака и ни остави аманет да се лечиме со неговиот билен свет. Намене токму за нас. Малку ми не ја разбрале пораката, а уште помалку се оние како вас, кои несебично му помагаат и на другите да дојдат до најпоцакуваното нешто на целиот свет. Нашето здравје.